Основното јавно обвинителство Кочани излезе со официјално известување во врска со настанот што се случи на ден 16 април 2018 година во интерното оделение при јавната здравствена установа Општа болница со проширена надлежност Кочани, кога во лекарската соба при определување на терапија на болни во оделението беше нападната доктор Верица Јакимова од Кочани. Информацијата од Основното јавно обвинителство Кочани е дека против лицето В.Т. е донесена наредба за спроведување истрага за настанот што се случил и по спроведување на истата ќе биде донесена обвинителска одлука. Инаку, како што информираше Канал 8, дежурната докторка на интерното оделение во Општа болница Кочани беше нападната на работното место, при што се здоби со телесни повреди, а доживеа и психичка траума. Одговорните во болницата тогаш изјавија дека ова не е прв ваков случај, но е еден од најсериозните досега, поради што во знак на солидарност со својата колешка, лекарите и медицинскиот персонал од болницата, следниот ден после немилиот настан излегоа на мирен протест.